Манипулацијата со цените нема крај, се жалат граѓани документирајќи случај во маркет во штипската населба Сењак, кој е сопственост на синџирот Китго. Во случајов станува збор за топеното сирење Президент, чија цена на рафтот е 207, но наплатена е 212 денари. Од Организацијата на потрошувачи во вакви случаи препорачуваат: Доколку потрошувачите утврдат дека на рафтот има една цена, трговецот им наплатува друга цена на касата, потребно е да се обратат до самиот трговец, да им се новелира таа цена, односно да им биде вратен тој износ, а во определени случаи, доколку трговецот не сака тоа да го направи, треба веднаш да пријават во Државниот пазарен инспекторат, нели, бидејќи сега знаеме дека државните инспектори вршат поголема контрола на маркетите, а маркетите во однос на гарантирани цени, замрзнати цени, нечесто и вршат, нели, замена на цената, па од таа причина останува една цена на рафтот, друга на каса, и тука се будат и оние манипулации, каде што трговецот се наведува да земе производ мислејќи дека е по поевтина цена, а на каса најчесто му се наплатува повисока цена. Поради вакви и слични малверзации, од воведувањето на мерките, Државниот пазарен инспекторат досега изрече казни во висина од 100.000 евра, а на одредено време се затворени најмалку десетина маркети во државата.